Со голем број на реализирани проекти од областа на патната и комуналната инфраструктура и спортот, општина Берово ја заокружува 2016 година, која и покрај тоа што беше тешка за менаџирање, покрај забраната за реализирање на јавни активности околу предизборниот период, сепак се имплементираа проекти од големо значење за граѓаните. Да не заборавиме дека избори се планираа на 24 април, на 5 јули и сега последните на 11 декември, кои не ни дозволија, просто кажано, да работиме 4-5 месеци. Но сепак морам да кажам, како градоначалник, дека реализиравме неколку многу успешни проекти, а тоа се асфалтирање на повеќе улици во градот Берово, улици во селските населби Русиново и Владимирово. Ја асфалтиравме улицата Маршал Тито, ја асфалтиравме улицата Балканска, ја асфалтиравме крак од улицата Даме Груев, ги асфалтиравме улиците во село Русиново, Даме Груев, улиците во село Владимирово и ценам дека на полето на сообраќајната инфраструктура постигнавме многу. За одбележување се и проектите кои градоначалникот ги спроведе за младите, а тоа се изградбата на спортски терени и фитнес зоната, како и проектите околу водоснабдувањето во градот и во селските средини. Изградивме уште едно повеќенаменско спортско игралиште, изградивме фитнес зона за младите да се рекреираат, се тоа во спортскиот центар Стара гимназија. Треба да напоменам дека и во областа на комуналната инфраструктура од аспект на водоснабдување и канализација, изградивме канализационен крак во населбата Ширината, каде истовремено отпочнавме изградба на улица, променивме азбесни цевки на улица Даме Груев, направивме една добро сообраќајно решение за безбедноста на сообраќајот, ја изградивме кружната раскрсница на влезот во Берово. И во 2017 година во програмата на градоначалникот Наџински се предвидуваат голем број на проекти, кои што дел од нив веќе се во фаза на реализација, истакна градоначалникот на денешната пресконференција. Во 2017 година не чекаат уште проекти, проекти кои треба и понатаму да го подобруваат животот, така да во тек е изградбата на улица во село Смојмирово и изградба на канализационен систем во село Смојмирово, ќе се гради водоснабдителен систем во туристичката населба Беровско езеро, ќе градиме водоснабдителен систем за село Ратево, воедно ќе отпочнеме со изградба и подобрување на водоснабдувањето во село Русиново и ценам дека неколкуте проекти кои повторно ќе ги реализираме во 2017 година ќе бидат проекти за доброто на сите нас во општина Берово.